Согласно престојните процеси за праведна транзиција во Битолскиот и Пелагонискиот регион, потребно е соодветно вклучување и активно учество на сите засегнати страни и јавноста од регионите Сојаглен во процесите на планирање и консултација. Бидејќи овој процес се уште во поголема мерка е непознат во јавноста, а сепак се однесува на иднината на регионот и градот Битола, потребно е поблиску запознавање со процесот, како и со усвоениот патоказ за праведна транзиција од страна на владата. За таа цел, Министерството за економија, Општина Битола и невладината Екосвест ги организираат форумите како форма за споделување на релевантни информации, прашања и одговори, споделување на мислења и коментари од сите присутни учесници и формулирање на соодветни заклучоци и препораки, кои понатаму ќе бидат споделени со соодветните работни групи на национално ниво и земени предвид во финалните предлог мерки за имплементација на инвестицискиот план за праведна на транзиција за Пелагонискиот регион. И кој во наредниот период нели треба да се бидејќи државата треба да се усугласи со климатските цели кои треба да ги постигнеме, односно климатските цели на Европска унија и на сите од меѓународни договори кои ги имаме ветано. Поедноставено кажано вака, декарбонизација на секторот енергетика. Екосвест е граѓанска организација која во изминатите 10-15 години поинтензивно работи на секторот енергија и клима. Денеска се во Битола за да им помогнат со информации и на Општина Битола за процесите кои се случуваат на централно ниво. Во зеленото сценарио нели се предвида буквално напуштање на јагленот како застарена технологија и премин кон обновлив. Меѓутоа, ова е постапен процес кој треба да се случува нели повеќе години, не од денеска за утре нормално. И ова е процес кој досега се одвиваше од централно ниво на локално, односно одлуките се носат на централно ниво бидејќи таму се договараат и финансиите, нели? За процесите, меѓутоа она што за нас е важно како граѓански сектор е да го симнаме процесот да се случува од локално ниво, односно од локалните заедници да дојдат ставовите, мислењата за развојот на овој регион, бидејќи кој подобро знае како треба да се развива Пелагонскиот регион од луѓето што живеат тука, и тие одлуки да се пренесат, односно општината е тука преку овие форуми, да ги пренеса на централно ниво, односно до Министерството за економија и понатаму до влада. Со стратегијата за енергетика која се донесе во 2019 година се направи патот кон премин кон обновливи извори на енергија. Дискусијата која кај нас цело време се води е дека ова е некој обновлив ресурс, лигнитот, кој за секогаш ќе го имаме. Знаеме дека тоа не е вистина, бидејќи се што е суровина, што се копа и доаѓа од земјата, никогаш ќе го снема. Така, знаете и вие, тука живеете подолги години, е необновлив ресурс, е валкан ресурс, кој кажавте, свесни сте дека влијае на здравјето на луѓето, влијае на животната средина. За градоначалникот на Битола, процесот на праведна транзиција треба да се гледа низ повеќе аспекти. Прво тука, како што рече тој, вработените се од општините Битола, Новац и Мотила, а потоа и начинот на кој ќе биде спроведена декарбонизацијата, односно функционирањето на трите блока на рек Битола. За сега известно или она што го знаеме дека еден од блоковите ќе биде заменет со фотоволтаици, се планира изградба на четврт блок кој ќе работи на газ. Работата на останатите два блока во рек Битола би требало или ќе треба да значи и процес на работа на топлификацијата, која еве се интензивира во овој период од неколку месеци наназад, на која се предвидува да бидат поврзани 35 јавни објекти, општински објекти. Со заедничка и блиска соработка, која ја очекувам веќе во најскоро време помеѓу централната и локалната власт, можеме да гарантираме економска безбедност на нашите граѓани, што всушност е основен предуслов за квалитетно живење во нашата општина. Што се однесува до општината, таа работи на проекти за подобрување на енергетска ефикасност, како и на подобрување на амбиенталниот воздух и животната средина. Тој зборуваше и за субвенциите кои општината ги даваше кон домаќинствата за енергетски ефикасни згради, за поставувањето на фотоволтаиците во училиштата во градот и приградските населби. Нашата стратегија е што повеќе да направиме општината, односно јавните општински објекти енергетски поефикасни, а во исто време и да се намали потрошувачката на електрична енергија. Тоа би бил наш скромен придонес во границите на можностите на локалната самоуправа. Конјановски во своето обраќање забележа дека во изминатиот период од страна на централната власт, тие како општина не добиле било какви информации за овој процес на праведна транзиција.
На денешниот форум присуствува и представници од РЕК Битола, градоначалникот на Новаци, граѓански организации од градот, советници од Советот на Општина Битола, представници на БАС Академијата, Стопанската комора и други.